Јас на почетокот би сакал еден краток вовед да дадам за проектот кој денеска го презентираме, односно резултатите од проектот кој го спроведовме за релативно кратко време. Се работи за проектот злоупотребите, ветување и злоупотреби. Тоа е пилот проект кој го спроведовме во текот на изминатите 3 месеци. И се работи за следново. Цивил го отвори подиумот за повеќе експерти, представници на политичките партии, синдикатите и организациите на граѓанското општество да проговорат за злоупотребите на социјалната правда за изборни цели во проектот ветување и злоупотреби кој се спроведува во соработка со фондацијата Хајнрих Бел од канцеларијата во Сараево. Учесници во проектот се поделени во три категории, тоа првата категорија се експерти, понатаму политички партии и во третата се граѓанските организации и синдикатите. Секоја од категориите доби идентични прашања поврзани со овие теми на кои одговара во видео во формати, во видео интервјуа за екипата на Цивил Медија. Истражувачите на Цивил работеа во меѓувреме на теренот и открија низа случаи на злоупотреби и манипулации со социјално загрозените граѓанки и граѓани токму во изборни цели, а тие ќе бидат објавени во наредниот период, веќе во текот на денешниот ден очекуваме да имаме и прва објава во тој дел. А сите тие заедно, и интервјуата, и анализите, и денешната конференција, како и случаите на кои работи Цивил Центар за Слобода, се јасна и недвосмислена илустрација за состојбите во Република Македонија. Во категоријата експерти за Цивил Медија говореа професорката Мирјана Најчевска, Мила Царовска, Џевдет Хајредини, Милан Живковиќ и Бранимир Јовановиќ. Како представници на граѓанските организации и синдикатите говореа Калинка Габер од Прогрес, Гоце Делчев, независен синдикат на полицијата, Вилјана Дуковска од Македонска платформа против сиромаштијата, Зеки Рабдулов од ХАМ Делчево, Несима Салиоска од Рома СОС Прилеп и Пеце Ристески од Синдикатот за на индустрија, енергетика и рударство. Наспроти сите обиди да добиеме одговор на идентични прашања поставени однапред и од Живко Митревски, председателот на Сојузот на синдикатите на Република Македонија, до овој момент, до објавата на овој документ, не добивме потврда за негово учество во овој проект. Во категоријата политички партии наши соговорници беа Лилијана Поповска од ДОМ, Здравко Савески од Левица, Ивон Величковски од Либерална партија на Македонија, Кастриот Реджепи од БЕСА и Самка Ибраимовски од партија за целосна еманципација на ромите. Наведени се по редослед онака како што сме ги направиле интервјуата, односно со одстапување на предност на жените во овој попис. Да ги презентирам накратко наодите и заклучоците кои произлегуваат од нашата работа на теренот, а и од нашата работа со уважените гости, соговорнички и соговорници во проектот. Без исклучок, сите соговорнички и соговорници одговараат потврдно на прашањето дали социјално загрозените категории во Македонија се злоупотребуваат во политички, односно изборен контекст. Нашите соговорници и соговорнички изнесуваат низа детали за нивните искуства, сознанија и анализи за злоупотребата на сиромашните и ранливите граѓанки и граѓани, за коруптивните политики и практики на власта, но и за долгорочните ефекти на ниската политичка култура во овој контекст. Видео и текстуалниот материјал кој се објави досега во проектот ветување и злоупотреби на нашите онлайн канали донесува и крајно загрижувачки статистики кои сведочат за бескрупулозната злоупотреба токму на најсиромашните слоеви во општеството. Понатаму се забележува заедничка позиција на најголем дел од учесниците во проектот и во поглед на прашањето за тоа кои ветувања на социјалната за социјална правда се реално остварливи, а кои ветувања представуваат своевидна политичка корупција, односно поигрување со очекувањата на гласачите.
без оглед на различните позиции и категории на соговорниците, се излекува заклучокот дека политичките партии, особено оние што настапуваат од позиција на власт, ветуваат многу повеќе отколку што може да се очекува да остварат. Нивните ветувања имаат краток рок и се крајно популистички, манипулативни и коруптивни. Ваквото однесување на политичките центри на моќ газат врз човечкото достоинство и ја деградираат демократската димензија на изборниот процес. Заклучоците и анализите кои Цивил ги објавува и во овој проект се засновани, меѓу другото, на извештаите на мониторинг тимовите на Цивил во проектите Напред и Наблюдуваме, како и прилозите на бројните граѓански новинарки и новинари во проектот Граѓански објектив. Понатаму, анализата покажува дека злоупотребата на прашањата поврзани со социјалната правда во Република Македонија е ноторна и има долга традиција во изборните процеси и контексти. Поточно, политичките партии редовно си поигруваат со очекувањата на гласачите. Целиот политички и обштествен живот во земјата е поставен во изборен контекст и придружене со тешки политички потреси, повремени безбедносни предизвици и тензии, како и со чести изборни процеси, меѓу кои и три вонредни парламентарни избори. Изборите закажани за 11. декември ќе бидат четврти вонредни парламентарни избори во само 8 години. Сите вонредни изборни процеси се одржуваат во се позаострени состојби во сите сфери на општеството и државата, придружено со сериозно кршење на човековите права, отсуство на демократија и отсуство на владење на правото. Домашната и светската јавност подолго време се запознаени со фактите за владењето на владината коалиција во Република Македонија. Тоа владење е придружено со сериозни индикации и материјални докази за тешки криминални злоупотреби на моќта, структурно насилство, политичка корупција и изборни кражби кои во целост го разградуваат општественото ткиво и политичкиот систем во земјата. Во такви услови, главна цел на владеачките структури е да се задржи и зацврсти власта, односно моќта и контролата. Тоа се постигнува со жестока партизација, заробување на државата и на општеството. Со контролата врз финансиите и економијата на владеачките структури им беше лесно да воведат високо коруптивна пракса на континуирано купување на наклоноста на гласачите во комбинација со структурно насилство и жестока медиумска манипулација. Нереалните ветувања најчесто се граничат со криминална злоупотреба на јавните ресурси, буџетот и администрацијата во периодот меѓу два изборни циклуси, за потоа да премине во отворена и систематска злоупотреба и антидемократско владење. Обштествено-политичкиот систем е нокаутиран, а со тоа се нокаутираат и сите вредности во кои може да се негува и развива демократијата и владењето на правото. Затоа, широко распространетата шема на злоупотребите и на очекувањата на граѓанките и граѓаните, без оглед на тоа колку е очигледна бескрупулозната измама и криминалот, изгледа како нормална и секојдневна појава. Тоа подразбира дека ветувањата за нешта што веќе им припаѓаат на граѓанките и граѓаните според уставот и законите се припишуваат на милоста на партијата со големо П, која се однесува како стопан на животот, приватноста и стремежите на луѓето. Поделбите на подобни и неподобни стануваат критериум за тоа кој ќе добие социјална помош или работно место за мизерна плата и тешки услови. А сепак, сето тоа станува врвен дострел на социјалната политика на владеачките партии. Токму во доменот на прашањата поврзани со социјалната правда, очекувањата намерно се зголемуваат и тоа во високо коруптивен манир. Политичката корупција длабоко се вгнезди во сите пори на општеството и државата, како на локално, така и на национално ниво. Овие политики и практики доведуваат до состојба во која изборните процеси се, најблаго кажано, проблематични и нелегитимни, дури и да ги нема сите останати манипулации, злоупотреби и кражби на гласови.
создавањето нереални очекувања, советувањето за работни места или условувањето на социјалните бенефиции со лојалност или со глас на изборите се најчестиот облик на злоупотреба на социјално ранливите граѓанки и граѓани. Многу од ветувањата представуваат дискриминација и злоупотреба и практично воведување на политичка корупција и тоа во огромни размери на сите нивоа. Тоа во дадените услови можат да го спроведат само партиите кои реално ја поседуваат власта и располагаат со парите на граѓанките и граѓаните. Со ваквото однесување партиите на власт однапред го манипулираат и изборниот резултат, го кршат уставот и законите на Република Македонија и го стеснуваат просторот на гласачите и слободно да ја изразат својата волја на денот на изборите. Ова е сублимат од работата наша заедно со соговорниците, учесниците во овој проект, меѓутоа и врз основа на извештаите кои во подолг период ги донесуваат вредните наблюдувачи на Цивил Центар за Слобода. Врз основа на сето тоа досега изнесено и тоа што ќе го видите на онлайн каналите на Цивил кои веќе се објавени во видео формат, меѓутоа и со транскрипти на македонски, албански и англиски јазик, ќе ми дозволите да упатам неколку повици во овој дел. Цивил, Центар за Слобода, ги повикува политичките партии, како од власта, така и од опозицијата, да се воздржат од коруптивни постапки во текот на изборната кампања. Институциите, регулаторните тела и медиумите се должни да се ослободат од партиските стеги и да реагираат на злоупотребата на социјалната правда за изборни цели. Конечно, граѓанките и граѓаните на Република Македонија треба да се охрабрат и да ја искажат својата слободна волја и да гласаат според убедување, а не според лажните ветувања, а најмалку поради страф од притисоци или губење на придобивките кои веќе им припаѓаат според уставот и законите. Никој не е над законите и никој не може да располага со парите и благосостојбата на граѓанките и граѓаните како да се приватна собственост. Ова е накратко сега во оваа фаза заклучокот, односно анализата која можевме да излечеме од драгоценото искуство со комуникацијата, со разговорите со сите учесници, кои ги наведов на самиот почеток. Денеска би сакал на оваа мини конференција, дел од учесничките и учесниците кои се појавија на денешниот настан, да се произнесат, а секако ги поканувам и моите колешки и колеги, доколку имаат своји забелешки, своји дополнувања и коментари на ова што го слушнаа досега. Во секој случај, остануваме активни во сите проекти кои ги спроведуваме во овој предизборен жежок предизборен период и очекуваме сите политички субјекти, колку ова да звучи романтично или неостварливо, сепак да застанат, да кренат рачна и да им овозможат слободни услови, слободни избори на граѓанките и граѓаните на Република Македонија. Со ова би сакал да ја отворам дискусијата денешна, во која секој според своје наоѓање може да се пријави и да говори на оваа тема. Јас сум Синиша Станковиќ, уредник на Цивил Медија. Она што овие десетина дена, две недели во кои се направени овие 17 видео интервјуа, веднаш им упаѓаше во очи и на колегите кои ги правеа видео интервјуата со представниците на три сектора од македонското општество, е што се работи за една морничава слика за македонското општество. Ајде што заеднички ставови, речи си, споделуваа представниците на граѓанскиот сектор, тоа до некаде и го очекувавме во и пред да почнеме со овој мини проект. Ајде што делумно се разликуваат нормално во предлозите, меѓутоа слични ставови имаат и експертите, луѓето што професионално секојдневно се занимаваат со оваа проблематика, меѓутоа она што нас не изненади е што и представниците на политичките субјекти, политички партии или движења
од една страна го со речи си слични зборови ја оценуваа состојбата во Македонија од аспект на социјалната неправда или непостоењето на социјална правда во Македонија, и што има сите заедно предлози за кои се надевам присутните представници на политичките субјекти и ќе проговорат денес овде, заради тоа што има конкретни предлози дел од нив, за кои секако би требало да се разговара, да се дебатира, да се полемизира и да се види што тоа држи вода. Факт е дека нереалните ветувања, масовните злоупотреби, особено на социјално ранливите категории кои се крајно маргинализирани во македонското општество, не доведуваа до она тажна ситуација да често проценката е една од соговорничките од стечајните организациите на стечајните работници заклучи дека спред неа сите политичари се лажговци. Сега многу е тешко да се зборува воопшто за некаква социјална правда ако една од представничките на граѓанското општество наведува податок дека десетици и десетици илјади луѓе во Македонија живеат со 14 денари или под 14 денари на ден, тогаш нема за што да разговараме воопшто. Значи, ние сме дошле под дното и сега е веќе едноставно треба да се разговара за револуционарни исчекори, за неверојатни промени, за да можеме да разговараме за во некое догледно време воспоставување на социјална правда во македонското општество. И многу е лесно да се манипулира и да се злоупотреби гладен човек, човек кој ги изгубил сите надежи дека нешто може би да се промени, и човек кој искрено во моментов не сеќавам кој од соговорниците го рече тоа, меѓутоа еден од 17 темина соговорници рече и дека многу е едноставно да се манипулира човек кој однапред се чувствува загубено, кој бил дел од масата и кој не верува дека било што и може да се промени, оти неговиот глас е однапред злоупотребен, а тој е изманипулиран. Значи, колку да е мрничава сликава што се создава со овие 17 соговорници, искрено не верувам и да се согласеа, нели, она што не го прават во последниве 10 години представниците на урдејачките партии или представниците на синдикатот, да го наречам државниот синдикат, не знам како да го наречам синдикатот, за кого дел од соговорниците велат дека е жолт, дел од соговорниците велат дека им служи само на власта и на работодавачите, а не на оние кои ги представува. И тие да зборува, не верувам дека драстично ќе промене оваа слика која ни се создаде додека ги снимавме, монтиравме и објавувавме транскриптите на овие видеосторији. Може би делуваат пре нападно насловите на видео интервјуата, меѓутоа, верувајте, може да се извадат и многу по-агресивни наслови, доколку тоа беше целта. Ова што ни се случува, ни се случува 25 години и премногу заострено во последниве 10 години, и искрено се надевам дека и оваа конференција барем минимално со оглед на незиното трајање, меѓутоа со оглед на учеството на релевантни соговорници тука и дебатата за која искрено се надевам дека се разбие во македонското општество и сега предизборно, а и особено по изборите, кога ќе видиме што од оние сегашни актуелни ветувања ќе почне и да се остварува, дека ќе придонесе колку толку за нешто во нашата сиромашна и од ден на ден се победна Македонија конечно да почне да се менува. Со ова сакам да ве повикам сите кои бевте соговорници да повелят. Непријатно изненадено од малото присуство на представници на политичките партии, бидејќи предпоставам дека од цивил ги информирале исто како што ги информирале од левица и од останатите политички партии да дојдат тука, и што само по себе си е доказ за формалната посветеност на социјалната правда кај многу политички партии во Република Македонија, и што исто така е доказ дека тие сакаат само да ја злоупотребуваат политичката агенда на социјалната правда во предизборни цели,
а реално не се интересираат за тоа. Левица ја става социјалната правда и работничките права во тој контекст високо на агендата на своето политичко делување. Не само што ќе им посветиме и сме посветувале постојано силен акцент на социјалната правда, тоа ќе го правиме и во изборната кампања, и нема да дозволиме во изборната кампања останатите политички субјекти да ја игнорираат темата на социјалната правда, а особено важно, нема да дозволиме после изборите оние партии кои ќе ја формираат владата да заборават на собствените предизборни ветувања. Околу изборните нерегуларности кои се должат на социјална правда, доста гласови на наши граѓани се купени во текот на изборната кампања и на таков начин е нарушен изборниот резултат и целиот избирачки процес. Оваа сериозна изборна нерегуларност не може да се реши само со формални средства. Не може само да се предвиди казна во изборен законник дека тоа е забрането и дека ќе биде казнет оној што тоа ќе го направи. Се додека има сиромаштија во Македонија, секогаш ќе има луѓе кои екзистенцијата ги принудува да го погазат и собственото човеково достоинство. Сиромаштијата на нашите граѓани им го гази постојано човековото достоинство и во обичниот живот, а и во контекст на изборните резултати. Ако сакаме ние да нема на долг рок изборни нерегуларности кои се должат на купување гласови, тогаш ние мора да се позанимаваме со сиромаштијата и да гледаме да ја намалиме. Поради 10 други поважни причини, ние мора да ја намалиме сиромаштијата во оваа земја. Главната е во Уставот на Република Македонија, во нејзиниот член 1, пишува дека оваа држава е социјална држава. Тоа значи дека секоја влада која не е посветена на работење на намалување на сиромаштијата, ја крши, го крши Уставот на Република Македонија. Но една од тие причини зашто мора да се трудиме да труди секоја влада ја намали сиромаштијата е да се избегне да се избегнат изборни нерегуларности. Така што ако сакаме, ќе ја повторам таа поента, ако сакаме да имаме фер и демократски избори, не смееме да го игнорираме проблемот на сиромаштија, бидејќи проблемот на сиромаштија, колку сакаме можеме да зборуваме, но секогаш ќе има луѓе кои се подготвени да го сгазат своето човеково достоинство и да го продадат него, особено во контекст каде што постои широка перцепција во јавноста дека сите партии се исти. Не сум тука во својство на член на Солидарност, тука сум во својство на економски експерт, колку и да не го сакам тој збор, тоа е како економист кој што ги истражува овие теми. Се согласувам во голема мера со она што кажа и Синиша и Џабир. Меѓутоа, јас не би бил толку, не гледам само негативно на целата ситуација. Гледаме позитивни работи. Позитивното што гледаме тоа што скоро сите опозицијски партии моментално имаат ставено социјалната правда како едно од нивните најважни полиња на кое што ќе действуваат ако нели ги добијат изборите, ако добијат на власт по изборите. Тоа би сега доста позитивна работа. Скоро сите политички партии, опозицијски, паремо ние што се поважни, зборуваат за минимална плата, за работнички права, за намалување на сиромаштијата и слично, што не беше ситуација порано. Значи, тоа е првата позитивна работа што ја гледам. Меѓутоа, и покрај тоа, а и покрај тоа што генерално сликата во тој поглед е позитивна, гледам и некои негативни работи, а тоа е што голем дел од ветувањата што ги дават политичките партии, според мене барем се неиздржани. Тоа е се на граница на она на нереалност. Не се баш реални. Имам две забелешки тука. Првата забелешка нема да именувам конкретно партии, само ќе зборам за конкретните мерки. Имаше една партија на пример која што даде предлог за поставување зголемување на минималната плата на 18.000 денари. Тоа од економска гледна страна е превисоко ниво, затоа што во оваа држава околу 70% од луѓето имаат пониски плати. И со самото тоа што вие ја поставиле минималната плата на толку високо ниво, можете да направите поголема штета отколку корист. И значи таа мерка е
штетна, тој прилог е конкретно штетен, заради тоа што е нереален, неостварив. А, друг а, конкретен проблем е што голем дел од мерките што ги предлагаат политичките партии се нејасни, неконкретни. Например, има една мерка, друга, од друга политичка партија, која што вика ќе направи минималната плата да биде 16.000 денари, меѓутоа не кажуваат во кој период ќе го направат тоа. И а, граѓаните, граѓанките, а, на прв поглед кога ќе видат таа мерка, ќе помислат дека тоа може би во првата година, а уствари се мисли дека тоа ќе се оствари, не знам, во период од 5 години. Или пак, а, слично, а, има една друга мерка, дека просечната плата во оваа држава ќе достигне 30.000 денари, што според мен исто така е нереално, т.е. е превисоко. Нереално е, а, како мерка, а, имам проблем со тоа, затоа што таквите исходи, економски исходи, се надвор од контролата на политичката партија, т.е. на власта, затоа што власта не може со декрет да постигне колка ќе биде просечната плата во државата. Таа може да ја регулира минималната плата и секој ветување за минималната плата е лесно остварливо, меѓутоа секој ветување за просечна плата е тешко остварливо затоа што има многу фактори кои што влијаат на тоа. И заради тоа, значи, тоа е лошо, а, лоша мерка, лошо ветување. А, а другиот проблем е што дури да може да влијае, а то, то ниво е превисоко. Мислам, влија се, разбира, власта индиректно на, на платата, меѓутоа тоа ниво е превисоко. Тоа значи дека платата треба да порасне за 80%, тоа е за, за 40% во наредните не знам колку години, што е раст од 10%, што никош го немал уствари. Ако погледнете на за просечниот раст на платата во изминативе, не знам, 5 години е 1% или нешто така годишно. И значи сега да се повторам, а гледам позитивни работи во целата приказна, тоа е што политичките партии повеќе посветуваат внимание на социјалната правда генерално, но гледам и негативни работи, тоа што се повторуваат некои грешки од минатото, тоа е што се даваат нереални ветувања. Морам да истакнам дека ме радува фактот што синдикатите, здруженијата на граѓани, опозицијските партии и експертите сметаат дека имаме злоупотреба на социјалните прашања во тек на избори и дека социјалната правда конечно не е потребна во Македонија. Ова дава можност по изборите на 11 декември социјална правда како прашање за кое што до сега не се зборуваше многу, а се правеа многу манипулации, да се издигне високо на агендата на идната влада. Но видете, единствен сведоци сме дека единствен субјект кој што излезе минатите денови во етер изборуваше за тоа дека сиромаштијата е намалена е Државниот завод за статистика. Тоа за мене треба да се евидентира како предизборна манипулација. Поради тоа што ако имаме толку многу граѓани, тие се зголемуваат, кои што живеат со 14 денари дневно, како тоа Државниот завод за статистика пресмета дека сиромаштијата се намали, па дури тоа не е ни за 1% поен. Но во етер одеше 3 дена дека сиромаштијата во Македонија е намалена. И тоа е нешто на кое што треба да се интервенира и да се реагира многу итно, на кој начин и како методолошки Државниот завод за статистика пресметува и што пресметува. Социјалната правда секако дека може да се постигне во Македонија, не е тоа, нема магично решение како ќе ја постигнеме, но со реални социјални политики кои што се грижат за граѓаните и кои што превентивно делуваат како мрежа за заштита пред да потонете длабоко во сиромаштија, така секаде во светот, ако ви отидете толку длабоко во сиромаштија, многу тешко или многу ресурси кошта државата да ве извлече, но ако превенира и застане зад вас во моментот кога потонувате, тогаш е многу поедноставно. И Македонија тоа го нема како мрежа, како систем, го имало порано како институции. Во моментов го нема и сметам дека квалитетот на работење на социјалните институции мора да се врати и да го држи квалитетот за секогаш, така. Од една страна, финансиски мора да се помогнат граѓаните кои што се во сиромаштија, треба да се зголеми социјалната парична помош и секако даночната и економската политика мора да биде праведна. Тоа е нешто кое што во моментов го немаме. И тоа се три клучни елементи кои што сметам дека повеќето опозицијски партии во моментот ги нудат, иако на 11 декември имаме нова влада предводена од опозицијскиот блок, дека тоа многу поинаку ќе се имплементира. Оливера Доцевска, независен кандидат за пратеник или за собирање на подписи сега за сега во изборна единица 2. Единствената, нели, во Македонија во последниве 25-26 години, така ме информира од Државната изборна комисија. Дојдов тука, присутна сум да проговорам за, нели, за социјалната правда и злоупотребата. Во политиката, во или надвор од неја, сум од своји 18 години. Во последниве, да речеме, десетина години, во креирањето на јавната политика бев присутна како активист на граѓанскиот сектор. Она што е
единствениот збор кој што можам да го потребам сега во Македонија е зборот превртено. Значи, кога треба да почнеме да говориме, па нека и за социјалната правда, не знаеш од каде да почнеш и каде да завршиш. Мислам, толку е лошо и толку е страшно. А со тоа, како адвокат професионален, се соочувам пред се во судските лавиринти, да едноставно понекогаш ми доаѓа да ја напуштам и својата кариера и да одам некаде ни светот и да продавам кровни. Толку сум згрозена од она што се случува, посебно во правосудниот систем на Република Македонија. Од тука, нели, кога говориме, дел од нашата програма, како нели независна група на граѓани, кои што се надевам ќе се избориме за тие 1000 подписи и ќе можеме вака слободно да говориме во парламентот на Република Македонија, дека ќе добиеме поддршката од граѓаните. Овде сега не сакам да нели да пропагирам. Првата точка на нашата агенда е точката за 300 евра на минимална плата. Зошто? Оваа сума беше предложена од еден од кандидатите кои се наоѓаат на независната листа на кандидати, кои ја дават својата подршка. Тие се таму да ја дадат својата подршка за мене. И зошто го прифатив како предлог? Го прифатив од причини што? Ако пресметате дека отприлика 7000 денари се потребни за основни животни трошоци, струја, вода, ѓубрарина, телефони и така натаму. Ако 3000 во просек денари ви треба за патни трошоци, како личност, да одиш на работа, да се прошеташ, тогаш каде се останатите нели средства кои што ви требаат за храна? А тврдат дека нели кошничката е околу 12000 денари. Зошто ова решение не е драматично? Од економски гледан аспект, јас не би можела да говорам, затоа и оваа дебата, како да ги постигнеме тие 300 минимални средства, па ако двајца работат во семејство, да имаат 600 евра, некој, да речеме, некој просек во семејството со кој што ќе можат да живеат. Доколку, јас не сум најпаметната, па да говорам сега, нели, да правам нови анализи, ајде тоа да го утврдиме, нели, низ дебати и низ јавни дискусии. Меѓутоа, низ мојата пракса, на многу конференции, работилници, од експерти на, посебно на Обединетите нации, од она што го имам истражувано, нели, во на интернет, на гуглањето кое што сите ние го користиме, се тврди дека корупцијата е директно поврзана со сиромаштијата. Па да речеме, ако 90% корупција имате вие во вашето општество, значи имате 90% сиромаштија и имате 90% негација на основните човекови права и слободи. Доколку се обидеме, не да се обидеме, туку да го направиме тоа, да ја намалиме колку што можеме, да речеме во наредните сите заедно 3 години, да ја намалиме корупцијата за 30%, јас верувам дека ние овие 300 евра можеме да ги постигнеме. Зошто? Зашто корупцијата ги уништува, како да речам, сите услови за пазарна економија, ги уништува сите услови за стопанисување, ги уништува сите услови за правда во едно општество, за нормален живот и функционирање. А нашите предлози и решенија се многу драматични и верувам, јас до сега неам слушнато, и различни. Ги имам употребено во програмата која што е резултат, може би не е совршена, но е резултат на едно 16-годишно работно искуство во правото, правдата и правосудниот систем на Република Македонија. 16 години искуство со луѓе кои што имаат проблеми, дали во граѓанскиот сектор, дали во мојата адвокатска пракса. Да речеме, на некој начин и тврдиме дека доколку кривичното дело се воведе, дека корупцијата се воведе како кривично дело во кривичниот закон на Република Македонија, а верувате дека не постои како такво. Значи, постои, јас не знам ни како го дефинира, значи постои како злоупотреба на службена положба и овластување, како несовесно работење на служба, како примање на подкуп, меѓутоа како кривично дело корупција не постои. Доколку ние за тоа кривично дело утврдиме драматични казни, да речеме од 20 години до доживотна робија, на оној кој што во службената положба и овластување ќе се дрзне да направи дело на корупција и со конфискација на целокупниот нели имот, и доколку
да речеме такво решение постои сум читала во Данска, доколку го утврдиме како на некој начин и душевно расстройство, па утврдиме како алтернативна и дополнителна мерка психијатриско лекување во душевна установа, може би ова звучи многу, како да ви кажам, драматично и нереално во мигот. Меѓутоа, доколку го спроведеме, сметам дека ќе има огромни ефекти за целото општество и за нашата Република Македонија и за идниот живот на граѓаните и граѓанките на Република Македонија. Благодарам. Милен Живковиќ од фондација Фридрих Еберт. Во однос на бројките што веќе беа споделени тука, нормално можеме да се согласуваме или да не се согласуваме, можеме да ги толкуваме сите тие бројки, статистики што доаѓаат од Државниот завод за статистика, но сепак социјалната правда не смее да се остави да се толкува и да се дискутира само низ бројките. Нормално тие бројки ни даваат некој патоказ во однос на тоа, во однос на тоа до каде сме. Но социјалната правда како прво не смее да биде еден сегмент кој што ќе биде, еве да кажеме, неизолиран, туку кој што нема да биде актуализиран од ама баш сите политички партии. Тоа не е, социјалната партија не смее да биде еден сегмент кој што само лево ориентираните партии ќе го имаат во нивната програма, туку нешто што треба да биде во изборните програми, во партиските програми на сите политички партии. Еве конкретно како пример, ако земеме во Германија, бидејќи од таму ние како фондација ги влечеме искуствата, во германските партии може да се најде социјалната правда како дел од изборната програма или партиската програма на сите политички партии. Некои пронаоѓаат решение за воспоставување на социјална правда на ваков или онаков начин, но сепак таа е спреплетена во партиските програми на сите политички партии. Кај нас, ако гледаме на тој начин, ние може би и треба тоа да го нудим, не да го нудиме, веќе Здравко Савески кажа дека во самиот наш устав пишува во членот 1 дека ние сме социјална држава. Со самото тоа што ние сме социјална држава, ние треба да го негуваме тоа начело дека социјалната правда треба да биде број 1, приоритет број 1 кај нас. Во однос на имплементирањето на социјалната правда, апсолутно треба да се постигне еден консензус на сите политички партии како представници на граѓаните во парламентот и во креирањето на владата. Еден консензус по смисла на креирање на стратегија, долгорочна стратегија за имплементирање на таа социјална правда. Не може, како што сме имали циклуси ние тука, на 4 години се менува составот на владата, каде што опозицијата предходно што била станува позиција, станува владеачка партија и веќе се менуваат од корен насоките во однос на воспоставување на таа социјална правда, односно некоја социјална благосостојба во државата. Социјалната правда, стратегијата, односно за социјалната за социјална правда, за воспоставување на социјалната правда, мора да биде долгорочна, мора да биде на 10-на, 15 години. И таа стратегија, без разлика на промените во владите, без разлика на коалициите што ќе бидат воспоставени од страна на политичките партии во воспоставањето на владите, на идните влади, таа треба да остане иста. Поместувањата не смеат да бидат драстични, секако тука големо влијание има и финансискиот систем, односно даночниот систем, кој што мора да се согласиме дека сегашниот начин, односно рамниот данок, не придонесува кон воспоставување на таа социјална правда, социјална правда за сите. Тоа е една алатка, еден механизам кој што сега апсолутно не може да придонесе кон некоја пообширна, односно социјална правда која што би била еднаква за сите. Така да апелот би бил сите политички партии да седнат на една заедничка маса, без разлика тоа дали се парламентарни или вон парламентарни, и да се креира една заедничка стратегија. Апсолутно тоа би тука може би привагнале партиите кои што се со лево ориентирана идеологија, бидејќи сепак кај нив малце е тоа по-забележано. Така да иницијатива мора да постои, тоа мора да биде заедничко од сите. Благодарам. Значи, јас само ќе спомнам неколку од сегментите, да не се повторам тоа што го кажав во интервјуто, дека движењето БЕСА е за коезистентна социјална политика.
не мисли дека добрата економска политика значи дека не мора да се има социјална политика, или пак дека социјалната политика е само милостина. Еден од проблемите што сакам да го спомнам и мислам дека јавноста не препознава по брендот редефинирање, значи ние сме за редефинирање на и на системот за спроведување на социјалните политики. Што сакам да кажам со тоа? Како што спомна и колегата, имаме монополизирање на пристапот од страна на владечките структури на овие прашања и воопшто нема инклузивност. Значи, ние ќе се залагаме за инклузивен пристап со тоа што да може да се слушнат и да допрат и конструктивните мислења од локалната самоуправа, од цивилниот сектор, од експертите и од сите што се допрени со ова прашање. Така да што ќе се формира независно тело кој ќе ги ревидира политиките што се до сега спроведени. Исто така сме за конференција на консензус која е искуство во држави од многу држави од Европската унија, во САД и во Канада. Така да за некои поважни прашања да се дојде до консензус, така да се постави долгорочна политика и веќе да нема простор секоја гарнитура која доаѓа да поставува некои си политики и програми се со цел да ги манипулира во нивни цели. Заради тоа и сакаме да воспоставиме и транспарентност со воспоставување на еден систем информативен, каде што ќе се проверува дали сите тие што се во дата бази, како се водат како социјални случаи или како вработени во администрација, стварно се луѓе кои имат потреба од тоа, или ова е само уште еден инструмент кој што до сега бил искористен за предизборни манипулации. Толку од мене сега за сега. Би сакал и колегите новинари да постават прашање, имаме на вистина добар форум тука луѓе кои што мислам дека може да одговорат на многу прашања поврзани со темата. Ја би сакал да споделам едно искуство кое што го имавме токму пред да додека се подготвувавме за оваа конференција со Бајлево. Ни беше пристапено од една граѓанка која што се пожали на следниот случај. Таа е вработена во едно јавно предпријатие. Сега ќе се обидам да не откријам детали бидејќи се работи за специфичен случај и може да има последици. Работи во едно јавно предпријатие повеќе од 10 години колку што трае, нели, оваа власт, вработена е таму. Била членка на владеачката партија до пред година и нешто, сега е членка на еден друг политички субјект. Сепак од владеачката партија, од структурите во една скопска општина каде што била активист, постојано и се јавуваат за да ја покануваат на митинзи, на среди, на активности на општинскиот комитет. Но тоа не се обични покани, тоа се покани со закани дека ќе го изгуби работното место. Со подсетување дали знаеш кој те вработил. Господијата рекла дека не ме вработил никој, јас сум тука вработена пред да дојде оваа власт. Потоа истите лица се јавувале и се заканувале дека нејзината снаа, тоа е сопругата на нејзиниот брат, која што работи како хигиеничарка во едно училиште, дека ќе биде избркана доколку господијата не продолжи со своите партиски активности во партија чие што веќе не е член. Значи во таа партија, таа е сега членка во друга партија. Се работи за специфичен случај затоа што се работи за самохрана мајка, која што, нели, нејзината состојба е многу добро позната на партијата на власт и на активистите кои што се јавуваат за да се закануваат суптилно и несуптилно за да продолжи со своите партиски активности. Ова е само еден од многуте примери кои што стигаат до Цивил Центарот за Слобода. Ние и понатаму ќе останеме посветени на тоа да ги објавуваме ваквите случаи и да бараме од институциите да најдат разрешница за ова. Сепак мислам дека
повеќето луѓе веројатно тука на оваа маса ќе се согласат дека нам ни треба системско решение за оваквите злоупотреби да не можат воопшто да се случат. Такво системско решение сега за сега мислам дека немаме. Јас упатувам и апел до представниците на политичките партии кои што се овде да разместат како тоа ќе го адресираат, особено до оние кои што пледираат, нели, понатаму да бидат дел од некакви владеачки структури, нели, секоја политичка партија се бори за власт, но ова е важно прашање, бидејќи луѓето треба да бидат оставени да одлучуваат слободно и со собствена волја. Сега дел од субјектите тука се во опозиција, не би сакал истата политика да ја видам кога ќе дојдат или кога ќе бидат во можност да одлучуваат во име на граѓаните. Се надевам дека барем од овие политички субјекти овде можеме да ја добиеме таа заложба. Благодарам, Петрит. Пред да и дадам збор на мојата колешка Моника, која се јави за збор, би сакал само да споделам уште неколку податоци. Ние во текот на една година доаѓаме до најмалку 300 случаи за или податоци за 300 случаи и повеќе на сериозно кршење на човековите права и слободи по различни основи. Во изминатите 4-5 години забележуваме дека трендот на кршење на човековите права и слободи врз основа на политичката афилијација, особено во доменот на социјалната правда, е во нагорна линија, односно најмалку 50% од тие податоци, информации и извештаи што ги добиваме се токму од овој домен. Понатаму, освен во јавната администрација, каде притисоците и диктатот на партиите на власт е неприкосновен, јасно евидентиран и документиран во многу наврати, барем од нашата невладина организација, меѓутоа, според наши информации, од низа други релевантни организации во земјата, ние забележуваме сериозен притисок и во приватниот сектор. Едноставно, никој не е имун од киднапирањето на системот, дури и во приватниот сектор. Со други зборови, бележиме неверојатно голем број случаи на кршење на човековите права и слободи, политички притисоци, политичка дискриминација, рекет. И тоа во голем број случаи класичен рекет, онака дефиниран во учебниците по криминологија, кој го спроведуваат политичките структури кои имаат моќта во земјата. Во приватниот сектор имате партиски вработувања. Во приватниот сектор се бележат низа случаи во кои приватниот собственик, без оглед на тоа дали е или не е член на некоја владеачка структура, врши политички притисок врз своите вработени заради тоа што тие биле дел од демонстрациите во Шарената револуција или пак се произнесле поинаку од тоа што е главниот тренд, мејнстрим политички во општеството. Значи, повеќе не се во прашање ниту работните навики, ниту моралот, ниту изгледот, ниту вештините на работниците во приватниот сектор, туку политичката подобност, односно неподобност. Ваквите случаи ги бележиме со особен интерес заради тоа што говорат за едно подржавување не само на медиумите, на не знам кои сектори, односно партизирање на медиумите, на јавниот сектор и така натаму, туку и на приватниот сектор. Што се разбира, ни дава за право да зборуваме за едно сериозно автократско владење кое ги опфаќа сите сегменти во општеството и во државата. Сакав само да презентирам уште 2-3 случаи, може би накратко, без да лоцирам имиња и презимиња или кои групи социјални сте тие кои што се загрозени, кои што своите проблеми ги адресираат до невладината цивила, со кои што ние работиме неколку дена. Првата приказна е на една самохрана мајка
не е истиот случај што го спомена Петрит, која што живее во Пелагонискиот регион и која што е член на владеачката ВМРО-ДПМН. Меѓутоа сега, револтирана од начинот на кој што оваа власт ја практикува социјалната политика, демонстративно ја остава партиската книжка и го посочува примерот како други поистакнати, попривилегирани партиски членови се вработуваат во фирмата Гентерм, ќе ја споменам фирмата, американската компанија Гентерм, вели, не работат воопшто, земаат многу повисока плата, јас сум дискриминирана постојано, не можам да дојдам до работно место. Жената боледува од многу ретка болест, а незиното семејство страда, значи таа нема пари ниту да купи лекови, ги посочува сите тие примери на партиска привилегираност што за нејзе е целосно нејасно и вели барам азил во собствената држава. Мислам дека предноста на сите овие дебати на социјална тема е токму отворањето на сега членовите на владеачката ВМРО-ДПМН да говорат за своите проблеми. Оти до неодамна ние ги третиравме проблемите кои што не ги пренесуваа граѓаните, членови на други партии или неопределени. Мислам дека сега граѓанската свест полека се буди благодарение на ваквите на овој граѓански активизам и луѓето стануваат свесни отворено да говорат за својата потреба и да бараат решенија нормално подобри услови за живот. Другиот пример е целосно посочување на каков начин политичките лидери сега нема да генерализирам, но велат граѓаните од одредена заедница, велат секој избори околу 10 часот доаѓаат лидери на сите политички партии и со возила не земаат и не носат до местото на гласање. Значи една многу отворена порака и луѓето тврдат дека овој пат нема да излезат на избори, нема да гласаат во знак на револт, бидејќи тие се оставени без елементарни услови за живот, дури немаат ниту чиста вода за пијање, пијат езерска вода. Значи, замислете, во 21. век, кога Македонија цело време претендира да биде член на Европска Унија, или барем тоа е декларативно, кога екс-премиерот носи, купува очила од 6000 долари или евра и државен службен автомобил од 650.000 евра, граѓани на оваа земја се максимално злоупотребени. 150 нека се граѓани на оваа земја, значи немаат елементарно право да пијат вода за чиста вода. Загрозено е нивното здравје, немаат дом, немаат простор каде да живеат едноставно, никој за нив не води грижа, но на денот на избори се сеќаваат, ги организираат, ги носат на гласање до следните избори. Во тој период воопшто ги нема. Луѓето посочуваат и отворено како им даваат вреќи, брашно, картони, масло, шејкер, значи тие не кријат. Дури велат, слободно ќе ви ги кажеме имињата и презимињата. И сега мојата порака и нашата порака на Цивил и она што го иницираше Петрит, сметам дека апсолутно во нашата држава, крајно време е кога се толку големи димензиите на злоупотребата на социјално загрозените категории граѓани, дури да се донесе регулатива која што простете, но ќе ги притегне политичарите, ќе ги вразуми, ќе ги охрабри граѓаните, бидејќи ние сите примерно сме граѓани, па потоа граѓански активисти или политичари во било која друга бранша, едноставно ќе ги научи и ќе им каже дека во иднина не може вака да се поигрувате. Сите вие со судбината на човекот, со судбината на граѓаните. И да ги употребувате само еднаш во 4 години. Значи, мислам дека дури предлагам, дури и ова да биде заклучок од нашата денешна средба, заради тоа што да говориме во 21. век, пак велам да говориме и за граѓански активизам и да носиме било која законска регулатива, а пред се да го маргинализираме до тоа ниво човекот, да го обезличиме, да го третираме и помалку од било кој мртов предмет, и да се користи само во една секунда за еден сендвич, мислам дека е крајно недостоинствено, а дека е дело апсолутно еден пример кој што сега на голема врата го донесе и постави еден модел токму оваа власт раководена од ВМРО-ДПМН. Голема мира колишката го кажа оно што јас
сакав да го потенцирам и кое што го уведуваме во последно време многу често, а тоа е дека се повеќе ќе слушаме и ќе слушаме сведоштва за политичка корупција и искористување на клиентелистичките односи кои што оваа власт ги доведе до совршенство. И тоа, колку и страшно да звучат, а звучат многу страшно сите тие сведоштва, мене сепак ми даваат некаква, кажете го ова перверзна, може би, трошка надеж. А тоа е дека граѓаните и граѓанките на Република Македонија конечно се ослободуваат од стравот кој што им беше наметнат и до некакво совршенство инсталиран во последната деценија во Република Македонија. Сите автократски режими својата мок ја црпат, се подпираат од главно две ствари, а тоа се парите и стравот. Во Македонија парите веќе не се проблем, парите ги нема, и ние живееме ден за ден, купи ден, продај ден. А сега гледаме дека и монополот кој што го има врз стравот, владеачките партии полека, но сигурно го губат. И тоа отвара простор за едно поинако делување на сите субјекти обштествени, било да станува збор за политичките партии или за граѓанските организации, за граѓанските иницијативи или за индивидуалните граѓани. И ова што си трите примери кои што ги спомнавте, кои што говорат за членови, а тоа се членови на политичка партија, да бидеме јасни, не од идеалистички или некои идеолошки пориви, туку чисто од клиентелистички. Тие членови кои што полека и вртат грб, им вртат грб на политичките партии на власт, упатува на тоа што веќе многу јасно станува во Република Македонија дека дури вработените живеат лошо. Значи, не е прашање ова на Македонија има проблем со висока стапка на невработеност, висока стапка на младинска невработеност или едва и врзување, мислам, луѓе кои што немаат редовни приливи во своите семејства. Туку, уште една по мене многу пострашна категорија е тоа дека дури и оние кои работат, дури они кои работат благодарејки на политичката партија која е на власт, живее лошо. Квалитетот на живот, стандардот на граѓаните е лош. И веќе постои свесност дека нема повеќе простор тоа да се толерира. Така да они веќе не и должат ништо реално на таа политичка партија, затоа што им е лошо. Затоа што не можат да си ги обезбедат основните потреби не за живеачка, туку за преживување. Тука мислам дека тоа е уствари преломот што се има случено во изминативе неколку месеци од социоекономски аспект, прво, а второ, целата политичкиот контекст е нормално променет, кој што нив им дава дополнителна храброст. И затоа јас мислам дека на овие избори востановените до совршенство практикувани форми за политичка корупција и корупција во изборниот процес нема да помина така лесно. Прво заради тоа што цела структура е поставена или обид или се направени чекори за воспоставување на структура за превенирање на таква изборна кражба измама. Но второ и основно заради тоа што граѓаните веќе ги препознаваат тие работи и не се веќе желни и спремни да поминат преку тоа. Јас би сакал само да се надоврзам на ова што го зборуваше Калинка од два аспекта. Иако сум роден песимист, место за оптимизам колку толку има. Пред 18 месеци го теравме проектот Социјална правда сега со подршка на фондацијата Фридрих Еберт и поминавме едно чудо градови, општини, рурални општини из Македонија. Луѓето бегаа од нас како да имаме некоја тешка заразна болест. Без микрофон и камера и така, ама под заскриено. Да. имаше и представници од цивил со кои многу сакаа да разговараат по возрастните генерации, но главно бега од нас уште кога ќе не видеа, ако се појавеше камера или микрофон, бегаа до бегање.
Снимивме и тогаш тешки животни истории од луѓе кои на кои моравме ликот да им го заматуваме компјутерски, да им го модифицираме гласот, за не дај Боже да не се разбере кој ни бил соговорник, за не дај Боже некој да не чуе дека разговарале со овие и оние, нели, предавници вакви, такви, онакви. Ситуацијата тогаш беше катастрофална. Од економски аспект сега е веројатно уште по-катастрофална, токму од овој аспект за кој говореше Калинка. Денес вработените се социјални случаи. Не се знае колку од вработените на вистина примаат плата, оние кои примаат плата, колкава плата примаат, а на колкава се пријавени, колку од вработените, дури во успешните инвестиции, се присилени на работодавачите да им враќаат дел од платата на црно, значи примаат и подона минимално загарантираната, а дел од вработените, дури и во хиерархиските структури, како што се полицијата и војската, нивото на трпение им е веќе долносано максимално, заради тоа што и нивните или синдикални представници, или луѓе кои се само вработени, а не се синдикално организирани, доаѓаат да зборуваат со нас на што се се изложени, на какви се видови притисоци во една таква структура се изложени, што е економски, што се закани од забркање од работа, што од мобинг, што од прераспредување на работни места за кои не се обучени, па се изложени на други опасности. Какви па тоа други опасности има за безбедноста на Република Македонија, внатрешната, надворешната, тоа е па сосема друго прашање. Ама сега, ако војската и полицијата се жалат, кои имаат плати на први некакви, и тие се жалат за односот, се жалат за злоупотребите, за уцените, да не ви кажам какви жалопојки ни кажува полицајците на граница, зашто и тие беа 6 месеци во бегалската криза, жртви на бегалската криза. Значи, ако таму е ситуацијата таква, што останува за луѓето кои се невработени, што останува за стечајците, што останува за корисниците на социјална помош? И се надевам во догледно време, со оглед дека некој од соговорниците рече дека фондот за пензиско и инвалидско ни умрен, само уште никој не му кажал, не го известил за тоа. Самка, да. Се надевам дека една огромна маса граѓани во Македонија, кои со ситни бенефиции, за жал, ја жртвуваат со години на затинината на своите внуци, за да добијат каква таква пензија и бесплатни карти за скијање и за жичарница, дека и кај нив ќе дојде до едно освестување дека фактички добиваат, не добиваат ништо. Добиваат нешто краткорочно, со што си ја зацрнуваат иднината на децата и внуците. Имам можност за, колку год да е песимистичка проценката за првата, за најблиската иднина, оптимизмот може би е во ослободувањето, може би е во желбата на граѓаните конечно да проговорат за ова што ги тишти, за условите во кои живеат. Е, сега единствено е како и колку политичките субјекти ќе бидат искрени со сите жртви кои тоа ги носи на во политичкиот ќар и во изборниот ќар, и ќе ни представат искрено дека воведувањето на поинаква социјална политика е долгорочен процес, дека тоа не може се случи со една изборна победа, дека нас не чека еден ужасно тежок период на заздравување на она малку здраво ткиво во обштеството што ни останало, и на обид да дојдеме до она, Оливера спомна, норвешки модел, шведски модел, би било фантастично кога тоа би можело да вирее во Македонија, ама за тоа ќе ни треба, како беше, на 200 години Енглеска треба, еве нека не бидат 200, ама 5 нека, 500 години Енглеска треба, да. Има место за оптимизам за прв пат. Прозбореа стечајци, прозбореа луѓе кои бега, прозбореа полицајци и војници над кои е поинаков начинот на субординација, хиерархија и се останато. И па сега, белки уште и новинарите да прозборат и
политичарите и може ќе тргне. Да му одговорам на Синиша за 200 години. Јас не се согласувам со таа теза или теорија. 2005-2007 бев првиот координатор за соработка и прва бев во одделението за соработка на влада со невладени организации. Тамо имавме експерти од Данска. Изговорот за секоја неработа, за секоја неактивно, за секоја непревземање на действие беше мирната вода брег рони од страна на раководителите на одделение на сектори. Неговиот одговор беше: ние во Данска имаме друга поговорка. Кај нас, вика, е застапено сваќањето дека е потребно 1000 години да срони едно камче. И ние треба да действуваме сега радикално за да промениме многу бргу она што сите не мачи. Мислам дека ако почнеме денеска, сега, нека биде почеток и ова, нели, конференција, ќе ни треба 30 години да се вратиме на нивото каде што сме биле 91-а, 26 години. Нели како кога се пуши, па нели колку време сте пушеле, ви треба толку време да ви зараснат, да ви заздрават плуќата. Истото се однесува и на и општеството е својавиден жив организам, ние сме нели клетки на тој организам. Ако почнеме сега, имаме добри шанси за 25, па нека е ајде со многу силни напори и за 15 години се вратиме на нивото каде што сме биле 91-а. Ако не почнеме сега, значи ние немаме никакви шанси. Јас сум застапник на тоа мислење и стојам на тоа и тврдам дека е така, бидејќи верувајте да гледате, да го гледате црнилото, темнилото во правосудниот систем, кој е основа на правдата во една држава, каде што секаде низ државата во администрацијата може да ви бидат загрозени правата, меѓутоа ако правдата не ја пронајдете во судот и ако таму немате луѓе со интегритет и со достоинство кои што ќе пресечат и ќе речат не е така, значи вие не можете да имате ниту живот, ниту соживот, ниту социјална правда. 4 години трае една обична првостепена постапка пред управен суд, па се враќа на второстепена комисија, па оди повторно на управен. Значи 10 години трајат спорови директно поврзани со социјална правда. Значи за социјални надоместоци, за пензиско инвалидско осигурување, значи за прашања, за на пример за надоместок за осигурување поради невработување, значи директно што чему е таа социјална правда на човекот после 10 години кога тој 10 години живее во сиромаштија. И ова не почна сега, ова почна многу одамна. Сега последниве 10 години е само кулминација, да кажеме од 2010-та посебно, значи го доживеа, денеска е врвот. Врвот. Ние сме на дното и уште онака копаме, не знаеме каде ќе стигнеме надолу и ќе дојдеме до центарот на земјата, предпоставувам. Меѓутоа, на дуплото дно. Меѓутоа, ова не почна сега. Значи, ќе кажам личен пример. Мојот вујко почина на улица 2005 година после штрајк во Југ Турист, каде мене една голема политичка, тогаш позициона партија, ме присилуваше да одам и да ги отпуштам. И ми велеше, вие ќе си взимате, ќе си имате службено возило, ќе имате... Значи, верувајте, овој систем што сега ние го имаме е само надградба. Ова не е случајно, ова трае 26 години. Добар ден на сите. Јас сум председател на Сдружение на пензионери на Македонија и на иселениците пензионери таму, а овде дојдени. Ова што сега го слушнав, на вистина, не го слушам за прв пат, не го согледувам за прв пат, ова трае. Убаво рече господјата дека ова е само надградба на она што се случувало децении наназад. Нашите пензионери, посебно пензионерите на Македонија, се едни од најчувствителните социјални моменти што ги имаме во Македонија. Со нив најмногу се манипулира. Едно моје истражување 2012 година на една статистика до која дојдов, 50.000 пензионери се грижат за своите невработени деца. Јас одма нив ги помножувам по 3. Еве да речам, биле дечко и девојка, случајно направиле дете, веќе се тројца. 50 по тројца се 150.000 дневно гладни. Ова е голема бројка. Ако тоа било во 2012-та така, сега не знам како е. Но ајде да застанеме на сето ово и да сториме и да речеме крај,
доста е. Револуционерен настап во сите области. Крајно револуционерно. Да се сложиме единствено. Ова тортура веќе да ја нема. Овај криминал да биде казнет. Со одземање на се што јас викам Санадер ситуација. И така ја крстив, и така ја крштав, и денес исто ќе кажам. За сите кои го земале мојот денар од мојот джеб, Санадер ситуација. Навистина ви благодарам што сум овдека со вас, и ќе бидам и понатаму со вас, и сакам да бидам дел од вашиот тим на Цивил, и секојаш ќе ве следам. Јас би сакал да споделам една приказна која има на нашиот YouTube канал, која ја прибравме од Велешките улици во рамките на нашата заедничка работа со фондацијата Фридрих Еберт во текот на минатата година, ми се чини. Февруари-јули. Да, од февруари до јули. Една од најтажните, а може би најкратките видео приказни што ја има на нашиот канал, се однесува на начинот на исхрана на еден наш сограѓанин од Велес. Тој вели вака. Пекарите продаваат кифла за 15 денари денеска. Утре таа кифла е 10 денари, а третиот ден е 5 денари. Епа таа кифла од 5 денари ја купувам 3 пати на ден, со 15 денари го поминувам денот. Меѓутоа не се врзува крај со крај. Ова приказна е дотоку по-драматична, ако ви кажам дека насекаден из Македонија гледаме млади мајки кои тропаат во урбани средини, кои тропаат на вратите на своите соседи и бараат облека или малку храна за нивните мали деца од остатоците ако ги имаат нивните соседи. Ако тоа го споредите со вртоглавиот луксус, колку невкусен и одвратен и сето тоа што може да го подразбира еден опис на проектите на кои сведочевме сите овие години, толку и еден бескрупулозен приод кон граѓанките и граѓаните. Едно нивно третирање, како што рече и колешката Моника, како предмети, па дури и полошо. Бидејќи предметите на некој начин се чуваат, се складираат, се третираат некако, додека човечките битија, навистина, уште полошо се третираат, дури и од стари предмети, дури полошо од отпад. Бидејќи и отпадот дури во некоја смисла има некаква вредност во некој случај. Сето тоа ме тера да си ветам и себе си, меѓутоа и на сите со кои комуницирам, дека нема да престанам да се залагам за социјална правда, бидејќи тоа е дел многу суштествен, многу важен од корпусот на човековите права и слободи. Без оглед на тоа кој ќе се најде на власт или кој ќе се обиде да посегне по социјалната правда и со неа да манипулира, јас ќе бидам жестоко на другата страна. И сигурен сум дека таа бројка во оваа земја расте и тоа многу ме радува. За разлика од искуствата на Синиша, јас навистина гледам се поголем број граѓанки и граѓани кои сакаат да говорат, кои ни приоѓаат на нашите штандови и ни приоѓаат во индивидуални средби. И ако некогаш меѓу гондолите во супермаркет се криеја и со шепот велеа браво дечки, ве поддржуваме или ви ја одобрувам вашата акција и сето тоа, во овие денови и месеци тие од другата страна на улицата, колку и да е широка улицата, креваат рака, се поздравуваат и викаат само напред. Впрочем, тоа и беше инспирација за наслов на еден од нашите изборни мониторинг проекти. Токму така и го велиме. Напред, проект за изборен мониторинг. Како и да се вратиме на денештата тема,
злоупотреба на социјалната правда во изборен контекст за изборни цели. Сакам да ви кажам на сите дека сите материјали кои ги снимивме се достапни, кажете им на сите со кои имате комуникација, со работка, приватна, службена, дека може ги споделуваат, меѓутоа исто така и преобјавуваат и да ги користат материјалите во било каква смисла на зборот, со љубезна замолба да се атрибуира, а се разбира, не се лутиме ни кога тоа ќе се заборави, ќе се заборави, се разбира, ако е ненамерно, бидејќи овој материјал кој го создадовме овие недели, би сакале да служи како превенција, како опомена до сите што сакаат да злоупотребуваат социјалната правда. Ова е наш заеднички материјал. И би сакал да ве замолам да го дистрибуирате што е можно пошироко и да продолжите со комуникација со ЦИВИ. Значи, ако сте добиле 8, 6, 9 минути, 12 минути во YouTube каналот, тоа не е прв пат. Значи, мислам, не е последен пат, само може да биде прв пат. Меѓутоа, ве молам, продолжете со реакции, продолжете со искази. Јас ке ве замолам после оваа конференција да зборувате повеќе пред нашата камера. И зад нашата камера и така натам. И тоа се однесува буквално на сите во оваа просторија и буквално на сите што се наоѓаат во оваа земја. За жал, пред да ја дадам збор на Оливера, морам да потврдам уште еднаш дека немаме комуникација со лица, представници на институции и ентитети, политички субјекти, кои се повикани да зборуваат за овие прашања и теми. Дури, што најмногу ме изненади, многу непријатно, оној што е најповикан, председателот на Сојуз на синдикати на Македонија, едноставно се оглуши буквално од сите наши и формални и неформални барања да одговори на прашања на кои одговорија 17 луѓе. Исти беа прашањата. Што да каже? Повикан е да одговори на овие прашања. Повикан е да одговори на овие прашања. Без оглед на тоа што се вози во ужасно скап автомобил и без оглед на тоа што седи во кожени гарнитури во седиштето на синдикатите на Македонија. И тоа кожени гарнитури кои коштаат 10 000 евра. Значи, мора да одговори на тоа прашање. Значи, откако објавив дека ќе собирам подписи за независен кандидат, имам и јавен профил, под јавна политика се води, бидејќи не сум член на политичка партија, се јави лице кое што напиша дека пазарната цена, ова било пазарна економија, и пазарната цена на подпис или на глас било од 50 до 100 евра, да сум размислила и колку ќе сум платила за да ми соберат подписи. Значи, јас толку се изнервирав, што ја знаев дека има, дури се дразнуваат со, нели, со брашно, со... Меѓутоа, вака отворено и јавно тоа да го напишат, јас бе фрапирана и се изнервирав и го избришав, може би не требаше, но предпоставам и дека е лажен профил, па никаква трага не може да му се најде. Но сакав да го споделам овој податок со вас. Дека имало и цена. И се надпреварувале политичките партии кои ќе даде повеќе за глас, да знаат. Га беа спомнати синдикатите и секогаш се споменува само ССМ. И затоа сакав да скренам внимание на овде присутните, дека ССМ е само еден субјект од синдикалната сфера и дека такви на ниво на држава субјекти во Македонија постојат во моментов пет. Значи, ССМ е само еден од петте синдикати на државно ниво на Република Македонија. Јас сум професионален синдикален застапник на синдикатот, на независниот синдикат на камионските транспортери на Македонија, Макам Транс, а како членка сум во централата која што сите ја знаеме како Унија на независни автономни синдикати на Македонија, која што беше првиот независно синдикат одвоен од некогашните југословенски простори, од некогашните централни
централно организирани сојузи на синдикати по републиките од споменатиот сојуз на синдикати на Македонија 91 година и после тоа со текот на времето се формирани уште три централни организации на ниво на синдикати на Македонија и затоа би скренал внимание дека како што рече говорникот пред тоа Живко Митревски едноставно не може да одговори на вашите прашања. Не може, не да не знае, не може и не смее да одговори, бидејќи он е само во малото джепче на премиерот на Република Македонија. Емил Димитриев. Не е битно како се вика премиерот на Македонија. Реков премиерот на Македонија, значи не апострофирав името, е небитно. Било кој може да биде премиер на Македонија, ако, да речеме, неговата политичка опција освои најмногу нели мандати. Името е небитно. Битно е дека Македонија секогаш има премиер, дури да се вика и Емил Димитриев. И затоа, значи, обраќањето, кога станува збор за синдикалното организирање на во Македонија, не треба да биде насочено исклучиво кон една од тие пет синдикални организации ССМ, која што е повеќе би рекле кабинетски придружник на власта, актуелна, дали е ова или она е небитно, ССМ секогаш е придружник на власта и затоа не може да одговори на вашите прашања кои се дел од социјалната сфера. Бидејќи тој поимот социјална правда не го ни разбира. Пред да ви дадам вам збора потоа на Савески, ако може само да го подадете микрофонот, би сакал кратко да реплицирам, иако се согласувам во целост и со вас и со Калинка од пред тоа, сепак морам да кажам дека одговорност на секој човек кој окупира некаква позиција во некоја институција, во некој ентитет, без оглед на тоа колку тој или таа е корумпиран во малиот или во поголемиот, во подлабокиот или по плиткиот джеп на било кој висок функционер или или некој што е на сериозна позиција во криминална или друга структура, тој има или таа има сериозна одговорност за тоа што ја окупира таа функција. Од таа позиција, бидејќи не сакаме да веруваме дека тотално беззаконие владее во Македонија, од таа позиција бараме одговор од нив. Од таа позиција сметаме дека колку и да е лош некој функционер, колку и да е под сомнение ставена неговата ментална состојба, како што имавме пред половина година еден многу сериозен впечаток во јавноста дека една правна постапка која беше противуставна и противправна, за аболицијата зборувам, доаѓа од човек кој може би има проблеми со здравјето во секоја смисла на зборот, тој човек има одговорност пред јавноста, пред законот, пред уставот, пред граѓанките и граѓаните. Од таа позиција бараме и поединечно како граѓанки и граѓани и како институции и како организации бараме одговорност од тие луѓе кои окупираат некаква позиција, кои окупираат некаква канцеларија во која работат луѓе кои се дел од систем. Заради тоа инсистираме на одговори. Инако, ако престанеме да веруваме во институциите, тогаш на вистина ќе биде многу лошо. И тоа најблаго кажам. Јас сум Кузманов Скивица, денеска сум представник на Независниот синдикат на полицијата. Во неколку наврати, помалку или повеќе, директно или индиректно, не спомнавте како министерство. И од приказните и маките што ги слушнав, бев испровоциран да се јавам за збор. Се надевам дека не знаете дека полицајецот работи за основна плата од само 13.000 денари. 22.000 денари е полициска плата на полицајец со неколку години стаж.
Од неа ако ги извадиме 30% што ги добива како овластувања и 2 или 3% за стаж, се доаѓаме до некоја сума од 15.000 денари. Во тие пари, значи, е и трошоците за превоз и хранарина. Значи, полицајецот со толку мала плата нема шанси, буквално, да се дрзне само иницијативно да ја стави главата у торба за било кој, па дури и за колегата. Значи, работиме за мизерни плати, а од нас се бара све, дури да бидеме и боксерски вреки и така натаму. Во август месец се поделија јавно неколку стотици решенија, меѓутоа се неколку илјади решенија. Наместо МВР да биде главната палка за сузбивање на социјалната неправда и безбедност, односно како бедем на државноста, создава директно социјална неправда, односно ги доведува вработените да напуштаат од Министерството затоа што не може да се прехранат, затоа што со тие деградирања, односно симнување на чинот хиерархиски по десетина нивоа, тој полицаец, односно старешина, веќе зима по до 10.000 денари помалку. Значи, него не му останува ништо освен да напушти и да буквално аргатува на 2-3 места за да се прехрани. Друга страна, добро е, тие работи не направија може би наједуцирана служба, затоа што од мака сите инвестираме, од мене ќе тргнам, во образование, надевајки се дека некој утре ќе се дрзне на стручно образование, кој многу малку го има у МВР, меѓутоа имаме деца од 18 до 20 години, односно младинци, ќе веќе не се деца, кои командаат полицајци, дури и старешини, со по 30 години стаж. Со полицајци, веќе се земам за пример, 27 години стаж имам, со средно полициско сум, со стручен факултет од областта на безбедноста, со магистарска од областта на безбедност и тоа национална безбедност, и сум бруцош направен факултет, јас работам во селска најкорумпирана станица во Министерството за внатрешни работи. Сепак сум старешина, не сум полицаец, меѓутоа джабе, джабе. Исто така во таа станица имаме неофицијални, значи, изјави и немаме материјален доказ, меѓутоа е јавна тајна дека командирот тогашен и сегашен од последните парламентарни избори дека со службено возило делел брашно, како што кажа независниот кандидат за пратени, и зети. Јас само сакав да кажам, мислам во контекст на синдикатите, ете, као синдикалец исто така, значи, јасно е, Живко Митревски му нанесе многу голема штета на синдикалното движење во Македонија, но би сакал само да упатам барем апел, значи, обично, кај нас во Македонија многу се генерализира, па сите партии биле исти, па сите синдикати биле исти. Ете, ке си дозволам околу ова, само да предупредам, која се ставаат сите синдикати и сите синдикалци во искош, да не се прави таа грешка, бидејќи, да, најверојатно, најголемиот број од синдикалците ги интересира само фотелијата и ништо друго. И најлош пример во врска со тоа е Живко Митревски. Но, има синдикалци кои се многу посветени на заштитата на работничките права. И кога ќе се каже сите не чинат, тоа најчесто им се враќа како бумеранг баш на оние синдикалци кои не сакаат нешто да направат. Ниту најдобриот синдикалец без поддршка на работниците не може да работи во корист на работниците. Значи, него му треба поддршката на членовите на синдикатот, на обичните членови, за да тој може нешто да направи. И сега, кога се шири таа недоверба обшта кон синдикатите, фактички се оневозможуваат. И оне 10%, малцинство големо, синдикалци кои на вистина сакаат да работат и да променат нешто во корист на работниците. Така што би сакал да предупредам против оваа голема генерализација која им наштетува на вистинските синдикалци нешто што направат и да, најголемиот процент
од синдикатите не чинат, но има малцинство синдикати кои, тврдам, имаат раководства кои на вистина посветено се ги штитаат работничките права. Во поддршка на тоа, за тоа зборува токму и претходните двајца соговорници, а и од твојот пример знаеме како си помина синдикатот кој го раководиш или го раководеше до неодамна токму во рамки на сојузот на синдикатите на Македонија. Или со други зборови, јас во неколку прилики на вакви собири, но и неформално имам кажано, немојте да одиме по принципот винове на Хитлер, ама виновни се и евреите. Во таа смисла сметам дека треба добро да се подготвиме за деновите и часовите, дури бидејќи понекогаш знаат и часовите бидат долги како години, а тоа вие во вашата струка го добро го знаете, и секундите може да бидат како векови. Сметам дека сите треба да бидеме многу совесни и барем за момент да се откажеме од личните позиции и да гледаме во една поширока рамка, ма на подолг рок, за доброто на сите нас, бидејќи ако сите ние добиеме некаква бенефиција од подобрувањето на состојбите во Македонија, тоа значи дека и секој од нас поединечно може да очекува подобрување на животот и на квалитетот на животот во земјата и нашите лични животи. Здраво на сите. Јас сум Матана Страјковски, представник на независната синдикална организација СО на градежни работници, инженери и трговци во градежништвото. Тоа е релативно нов синдикат и моментално работиме турбо. Пробуваме да направиме поголемо членство, меѓутоа стравот од синдикално организирање е многу голем, затоа што се вршат големи мобинзи, притисоци и такви работи. Меѓутоа не се предаваме. Јас се веќе ви кажам, ја имав многу јака работа, да ви кажам како се случи, што се случи пред месец дена. Јас сум градежен инженер, иначе не магистриран, иначе магистер по градежни науки со денешниве услови. Раковител бев на објект. Кога почнав да ги организирам јас работниците, некако се дозна. Значи, тајно беше моето. Еден на еден ги организирав и успеав да соберам доста синдикалци кои може да се организираат. Меѓутоа, стравот од организирање е многу голем и стравот на газдите, значи работодавачите. Кога дозна, малце се шушна дека јас нешто ги организирам, и веднаш не ми го продолжија договорот, не може да ми избркат законски, меѓутоа договорот ми траеше до први. Минатиот месец и толку, овој месец уствари, и толку заврши. Сега барам нов ангажман, меѓутоа јас сум сега обележан како синдикалец и не ми е криво што направив еден таков напор. Е, сега ние мораме да се организираме. Градежниците се една голема армија на луѓе, не знам точно колку е бројката, меѓутоа никако не се организирани, има големи притисоци, мобинзи и се користат во интерес на кога ќе дојде пред избори, се користат во интерес на како социјални случаи, како социјалната правда, значи се користи врз нивниот грб. Е, сега, значи, не ми е криво што ја изгубив работата, не ми е криво затоа што направив еден напор, кога тогаш вистината, значи, ќе исплива, што викаше еден човек, шилото е остро, вика, шил, боде, па ќе... Како беше, не знам. Така да секогаш шилото ќе се избоде. Гледам овде, имаме и други синдикалци, имаме од Железара, од независниот полициски синдикат, имаме од Макантранс, од тие се мои колеги, значи соработуваме. Освен, значи, што треба ние синдикалците посебно да работиме во нашите сектори, ние се организираме, значи, независните синдикати, значи не сакаме да имаме ништо ни со ССМ, ни со Живко Митревски, со никој кој е и малку кој има некоја опашка или било што. Значи тоа го испитувам, и во нашите синдикати не може да влезат луѓе кои се дволични, сончогледи и така натаму. Затоа што
владеачката гарнитура, без разлика дали е сегашна, дали е мината, таа ги користи собствениците, значи работодавачите, тие соработуваат и доаѓа до се поголемо осиромашување на народот, а кога е народот посиромашен, знае да се манипулира, користејќи ги еве паролите за социјална правда, за што ја знам и така натаму. Меѓутоа, соработката мора да биде на многу големо ниво, без разлика, јас еве бев поканет на собрание на вонредно собрание на независниот синдикат на полицијата, им кажав дека ние сме градежници, тие се полицајци, тие имаат свои деца, јас имам свои деца. Од кај да знам ја утре дека моето дете нема да биде полицаец и моите неговите проблеми не ме засегаат и мене. Значи сите не засегаат. Не можеме да кажуваме дека е не ме интересира мене тоа, тоа е, не сум ја засегнат со тоа. Меѓутоа, не се знае никогаш дали можеме да бидеме засегнати и да имаме, значи мораме да се организираме, затоа што масовно организирано не може да го користи никој работникот, тоест осиромашениот работник. Да не е осиромашен, да има пари, не е проблем, тоа и лесно ќе биде. Меѓутоа, во денешно време, во денешни услови, и веќе 25 години се иде на осиромашување на граѓаните, на народот, за да можат да се манипулираат со вреќа брашно, со што ја знам, вработување, значи ветување дека ќе му вработат и така натаму и така натаму, како што функционира веќе цели, ајде 25 години можда не, меѓутоа 20 години функционира тоа. Затоа викам, треба да се организираме повик до сите, значи без разлика. Јас сум дојден овде не да се рекламирам јас себе, него да дадам еден апел сите, значи и вашиот проблем, и нашиот проблем, и нивниот проблем се заеднички проблеми кои мора да ги решаваме заедно и масовно, затоа што заедно и масовно не ни можат ништо. Благодарам. Изгледа го исцрпивме и терминот кој ни беше резервиран во Хотел Сити Парк. Уште еднаш благодарност до сите што бевте учесници во овој проект и се разбира покана и до сите други кои досега не биле во контакт со нас да ја воспостава таа комуникација. Социјалната правда се разбира дека се однесува на сите нас и на сите генерации и најмногу на генерациите што треба да дојдат. Ви благодарам уште еднаш. Остануваме со хаштагот Социјална правда.